без посла, чорап денар немам. Буквално катастрофа, мене се јављају из термоелектране као да дођем на разговор. Ја одем на разговор, ме гледа ме жена и каже: „А шта ћеш ти овамо? Треба ми паре.“ Ама ово није место за тебе, ти требаш да идеш негде скроз нека друга професија. Значи, ја реков: „Види, ја немам други избор, ја немам.“ Добра проценка. Не, стварно, жена је била на место, ја кажем: „Ја немам други избор, они ме задрже назад.“ Сад, Господ зна зашто е то добро. Први радни дан мене пресо ми е, живот ми е пресо. Значи, реков, де сам ја ово дошол? Долазим кући, плачем, значи, од муке плачем, није ми добро. Долазим тамо, напунио ми се нос, уста пепелом, уши, све е прљав, значи, катастрофа. Во тој момент не ти дојде да се откажеш од диџејство, ќе правам јас журки и ова и она, зашо стигнав до овде? Искуство од водител. Први, да, извини, ова да, слушам. Браво, фала. Слушам. Види, ово ти е први радни дан. И први радни дан ја долазим кући, де сам ја отишол, шта е ово пизду материно, значи, де сте ме послали, какав е ово? БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.